прасето Пепа. Ова е моето братче Джордж. Ова е мама прасица. А ова е тато прасе. Прасето Пепа. И кавица. Пепа, Джордж, мама и тато појадуваат. Денот е прекрасен и сончев. И Пепа и Джордж со нетрпение чекаат да излезат во градината за да си играат. Мамо, може ли да излеземе надвор и да си играме? Можете да излезете, откако ќе го завршите појадокот. Джордж, немој да го пиеш сокот толку брзо. Джордж премногу брзо го испи сокот и сега има и кавица. Може ли да излеземе надвор и да си играме, мамо? Не, се додека Джордж ика. Но на Джордж му помина и кањето, мамо. Не ли, Джордж? О, добро. Можете да излезете и да си играте. Ама внимавај на Джордж. Пепа и Джордж многу сакаат да си играат во градината. Джордж, јас ќе ја фрлам топката, а ти треба да ја фатиш. Джордж, те молам престани да икаш. Джордж! Ајде сега ти фрли ми ја мене топката, а јас ќе ја фатам. Джордж! О, и кањето на Джордж ја расипува играта. Джордж, јас знам лек за икавица. Мора да правиш како што ќе ти кажам. Три го темето на главата и три го стомачето. Така, сега икањето престана. Изгледа дека лекот на Пепа за икање не делува. Джордж, погрешно го правиш. Знам подобар начин како да се излечи икавица. Прво, скокај нагоре надолу 3 пати на една нога. Сега, мафтај со рацете горе-долу и извади го јазикот надвор. И сега, затвори ги очите и сврти се брзо 3 пати. Ниту новиот лек на Пепа не делува. Джордж се уште ика. Знам, за лечење на икавица, на болното прасе мора да му биде дадена терапија. Джордж, сега ќе те исплашам, ама запомни, тоа е само игра за да ти престане икањето. Запомни, ова е само преправање. Пепа, не смееш така грубо да си играш со Джордж. Тој е многу мал. Извини, мамо, се обидував да му го сопрам икањето. Икањето на Джордж престана. Еве го тато прасе со 2 чаши сок. Джордж, ако го пиеш премногу брзо сокот, повторно ќе почнеш да икаш. Јас не сум толку мала како Джордж. Јас можам да го пијам сокот брзо колку што сакам.